Патувањето на еден облак е насловот на представата која детскиот театар Бабец од Битола ја постави на новата сцена на Центарот за култура за најмладата публика. Со оваа представа Бабец театар го одбележа својот 8-ми роденден, а автор на текстот е Роберто Фрабети од Италија. Уметничкото оформување е на Јулијана Мирчевска, а актерската игра е на Сонја Шавкова и Веда Мавровска, која го игра и главниот лик во самата представа. Во детската представа Патувањето на еден облак со мене заедно го имаме главниот лик Веда, добро дојде во ритмот на градот. Како си? Добра. Ти играш главната улога во оваа представа и што беше за тебе? Што значи за тебе главна улога и колкав беше предизвикот? За мене предизвикот беше голем. За мене главна улога значи премногу. Прв пат застанувам на сцена со професионалец како што е Сонја Шавкова. Прв пат играм во професионална представа. Досега сум изиграла 9 представи во театарската школа Бабец. И тоа, браво, да. Супер си. Значи, кажи ми дали имаш трема вака сега пред почетокот на представата, се спремаш, а колку време се спремаш? Се спремавме месец и пол од прилика и да, имам трема, многу, затоа што ова представа ми е вака прв пат пред толку многу публика и имам трема, да. Кој е твојот лик? Која порака ја носи твојот лик? Мојот лик ја носи пораката «Живејте во детството». И имајте фантазија, замислувајте, читајте книги. Тоа е пораката од мојот лик. Дали ти уживаш во детството? Да. Како много уживаш? Па уживам со тоа што играм, се забавувам, запознавам нови другарчиња и тоа е моето уживање во детството. А оние мобилни телефони, социјални мрежи, седење дома? Да, го користам и мобилниот телефон, но повеќе сакам добро на внимание на играњето надвор со моите другарчиња. Браво, супер, си ти посакувам успех и понатаму не уште 9, уште 99 и уште многу, многу, многу повеќе представи да имаш во живота. Ви благодарам. Ето така, фала ти, да пукни. Браво. Како професионален актер во представата се појавува и Сонја Шавкова, која го игра ликот на облачето, а нејзината актерска игра од оваа представа ја посветува на својата мајка. Те гледаме во прекрасна маска, кажи ми за кој лик станува збор и кој лик ќе го донесеш на сцената? Јас го играм облакот. Децата ќе можат да го видат сите и од септември натаму, денес тие што не успеа да си резервираат карти за роденденот на Бабец театар, ќе можат да си ја гледаат понатаму од септември месец. Така, тебе да гледаме нели во професионални представи од калибарот нели на Народен театар од Битола, но какво е чувството да се учествува во детска представа? Во детска представа не ми е прв пат да учествувам. Јас сум играла и во други представи на Бабец театар и прекрасно е чувството, треба децата да дојдат да видат какво дете станувам јас. Дали се враќате во детските години за да стигнете нели на нивна фреквенција? Јас како да сум во детските години, не да се враќам. Да. Супер е, супер и сакам да поздравам, да го честитам роденденот на Бабец театар и сакаме те посебно еден куриозитет, бидејќи сакамо еве ова моја игра денес, пошто е овај роденден на Бабец театар, малце се возбудив. Мајка ми работеше со значи со Петар Стојковски Бабец, правеше кореографии во неговите представи. Неа е немаме ги живите веќе, сакам да ја посветам оваа представа денес, не изе. Да се работи со деца е многу тешко, но задоволството е огромно, истакна раководителот на детскиот театар Бабец, Васко Мавровски. Каков е предизвикот да се организира на детска представа и колку нерви треба за тоа? Ви благодарам прво за вниманието што дојдовте по стоти пат веќе. Тера телевизија е наш, да кажем, медиумски покровител кој ги следи сите наши настани. Колку е тешко, многу е тешко, но задоволството е огромно. Во секој случај да направиш една убава работа која што ја посветуваш на децата и кога децата на крајот од сето тоа се задоволни, мислам дека е бесценето. Во секој случај. Бабец театар оваа година, значи денес и утре имаме роденденски две премиери. Успеавме да склучиме договори со Мала сцена од Загреб, Хрватска. Добивме авторски права за два нови проекти, од кои што едниот ќе го погледнеме утре, приказан за Тркалото. И од театарот од Италија, од Болоња, Лабарака, од авторот Роберто Фрабети, ги добивме авторските права за денешната представа, која што се вика Патувањето на еден облак. Ова е еден наш нов проект, кој што е најавуван неколку години наназад, но поради финансиски причини не можевме да го реализираме. Сега конечно го реализираме, се вика Театарот Пелени.
Значи ова се првите две представи во Македонија кои што се за деца помали од 2 години. И иако децата помали од 2 години нема се да разберат докрај, сепак ќе ги отвориме сите нивни сетила во смисла видот, слухот, ќе успееме, се надевам, бидејќи сите досега успеале, нема причина да не успееме и ние, да направиме едни позитивни вредности кои што тие ќе ги имаат за цел живот и да им го прикажеме светот околу нив на еден нивни детски начин, на кој што некогаш ќе се сеќаваат како за прв пат се запознале со работите кои што допрва ги очекуваат во животот. Така, вие веќе долги години работите со децата. Како вие пренесувате енергијата од театарот кон децата? Како тие го спознаваат и на кој начин им го представувате театарот, за да нели растат со театар? Кај децата има една работа, тоа е манипулацијата исклучена. Значи, со децата не може да се манипулира и децата се искрени до крај. Значи, ако се впуштите во проектот со цела сила, со 100%, тогаш го добивате фидбекот од другата страна. Секој кој што се обидел да манипулира или да игра на 50, на 60% од својата енергија е награден негативно од страна на децата. И досега, еве, ова е 17-та, утре 18-та премиера, не се случило дечињата да останат рамнодушни. Значи, тоа е единствениот показател кога правите детска представа до каде сте со квалитетот. А тоа што имаме една редовна публика од 400 семејства во Битола кои што за секоја премиера буквално играат брзи прсти кој прв да резервира влезница за театар, мислам дека е најдобар показател за сето она што ви изминати 8 години како професионален детски театар втор во Република Македонија го работиме и мислам дека најголемата награда е ова гужва што сега слушаме во позадина и нестрпливоста на децата да доживеат уште едно професионално театарско решение, една професионална представа и еден нов свет. Ме посакувам уште успешна премиера уште вечерва и уште понатаму да имате успешни премиери и да ги забувате децата од нашиот град, па и од републиката и надворот не може би. Ви благодарам многу. Фала ви. Малите деца не разбираат во целост, но ја доживуваат убавата слика и зборовите со кои им раскажуваме за светот кој ги обкружува. Ете на тој начин се убедуваме да им наметнеме вредности за цел живот, а непосредно и подсвесно им помагаме да го разберат светот околу нив, велат од Бабец театар кој годинава го одбележа својот 8-ми роденден.